Ако пред 3,5 години имаше голем сомнеж дека проектот наречен 3D кино ќе опстане и ќе постигне континуитет, денеска истиот е целосно отстранет и демантиран со факти, односно континуираното зголемување на бројката на посетители, љубители на филмската проекција. После 3,5 години, навистина киното оди постојано во нагорна линија. Значи, не броиме само квантитет на филмски проекции, дали 365 дена, просекот би бил околу 600 проекции во текот на годината. Она што е значајно е зголемувањето на бројката на посетители, бидејќи, повторно ќе кажам и се надевам дека тоа не е досадно за публиката, но кое што го гледа за гледачите, бидејќи публиката е навистина најзначаен сегмент. Не е важно дали ги имаме најдобрите светски блокбастери кои што ги имаме и дали имаме само одлична опрема која што повторно ја имаме, доколку публиката не одговори на тоа, тогаш не сме ја завршиле работата во целина. По 3,5 години успешна работа, тимот кој стои зад 3D киното Битола информира дека не се оди само на квантитет, туку и на квалитет, навика кај кинопубликата, иако некогаш насловите се веќе видени. Ако во 2014 година, првите 4 месеци, првиот квартал од годината, сме имале нешто над 8000 гледачи, а 2015 и 2016 бројките биле речиси идентични, околу 16.000 посетители на филмските проекции. Оваа година имаме близу 25.000. Така да, тоа зборува дека не се работи само до квалитетот или атрактивноста на филмските наслови, туку веќе се работи за регуларна публика која што го цени филмот, го почитува и сака да доаѓа филмовите да ги гледа на кино. Освен Скопје, од останатите градови на прво место е Битола со над 42.137 посетители, а далеку зад неа е Струмица со 11.040, Куманово со 3307, Прилеп со речиси 2000, Свети Николе со 1360 и Охрид со 1122 посетители. Кината во Струга, Штип, Гевгелија и Крива Паланка имале по помалку од 200 посетители за цела 2016 година. Имено очекувањата се дека наспроти минатата година, кога имаше бројка од 25.000 посетители, годинава очекувањата се и повеќе од 50.000, согласно бројките кои се евидентирани во првиот квартал од 2017 година. Киноследачите не се само од Битола, туку истите доаѓаат и од Прилеп, Ресен, Кичево, Охрид, Лерин и Птолемаида, соседна Грција.